Од септември поголеми плати за медицинскиот персонал, најави министерот за здравство Венко Филипче. Пресметките се веќе направени и за два месеца луѓето во бели мантили би требало да добијат повисок личен доход. Во септември ќе има зголемување на основните плати, а од 1 јануари 2019 година се прават проценките за пресметка на средствата за кои што треба да се инвестираат во зголемување на платите на медицинскиот персонал и кај докторите платите да изнесуваат 100.000 денари. Претходно сите вработени во јавните здравствени установи добија покачување на надоместокот за дежурства. После зголемувањето на сумата на дежурства, кој што вкупната сума на пари кои што докторите ја зимаат на крајот на месецот, во зависност од институцијата, се зголеми помеѓу 20 и 40 проценти. Ова се дел од мерките со кои државата се обидува да го спречи иселувањето на лекарите и медицинските сестри. Во последните неколку години, само Штипската болница засекогаш ја напуштија над 100 лекари и друг персонал. Резултатот од тоа е недостиг на здравствени работници на сите оделенија, долги листи на чекање и незадоволни вработени и пациенти. Сето ова се мерки за кои што јас искрено верувам дека ќе дадат резултат и дека и зголемувањето на платите и подобрувањето на едукацијата, но и подобрување на инфраструктурните услови во кои што работат нашите лекари ќе бидат фактори кои што ќе ги задржат во земјава. Инаку, за од септември е најавено и вработување на околу 100 лица во Штипската болница, од кои 26 лекари, а остатокот се медицински сестри и помошен персонал.